Кога дојдовме на власт, одлучно пред нас поставивме една и единствена цел: повторно да ги вратиме надежта и перспективноста на Македонија. Никогаш не ветувавме премногу, туку го ветувавме она што знаеме дека можеме да го исполниме. И важно ни беше да останеме на зборот и да не ја изгубиме вашата доверба. Не секогаш успевавме во она што сме го зацртале. Имавме доста тежок период зад нас, но се боревме. Се боревме заедно со вас. Се боревме со секој здив. Се боревме со предизвиците што се исправени пред сите нас. Затоа што тоа е моделот што сакавме да ви го покажеме. Моделот на луѓе што се борат еден до друг, рамо до рамо со вас, за вас. И покажавме во многу сфери, преку бројни проекти, дела, мерки и реформи, дека Македонија може да биде успешна и да создава подобри услови за живот за своите граѓани. Покажавме дека Македонија може да се гради и да се реформира. Но ние, за разлика од другите, никогаш нема да тврдиме дека сѐ е направено. Работите не се црно-бели. Напротив, пред нас се исправени уште бројни предизвици, за чие решавање треба да се работи уште многу. Но ќе кажеме дека сепак има голем напредок. Има разлика помеѓу тоа што беше и тоа што е. Разликите се очигледни и нив ги има насекаде околу нас. Во начинот на работа, во начинот на отчетност, во дадениот збор, во проектите и делата што се пред вас, во новите вработувања, во новите инвестиции, во новите патишта, училишта, реновираните болници и новата медицинска опрема, бројните мерки во образованието, намалените лекови, бесплатните учебници, новите наставни програми, реформите во образованието, зголемените плати и пензии, грижата за пензионерите, мерките за социјално загрозените, субвенциите за земјоделците и бројните проекти за нив, и така натаму. Разликата е во над 1200 проекти реализирани само во последниве 3,5 години, зад кои стоиме гордо пред вас. Разликата е во тоа што ние постојано сме посветени на решавање на предизвиците, што заедно со вас макотрпно работиме и непомирливо се бориме за остварување на нашата заедничка цел: да изградиме сигурна и просперитетна Македонија. Денес, повторно заеднички сме исправени пред уште еден голем предизвик за нашата земја, а тоа е изборот помеѓу два суштински различни концепта, помеѓу нас и опозицијата. Концепти од кои зависи како ќе се развива државата во наредниот период. И двата концепта ги знаете. И двата концепта имаат голема разлика. Вие сте на потег. И додека некои можат да се дрзнат да потценат, ние веруваме на вашиот избор. Ние веруваме во вас и знаеме дека ја препознавате разликата. Затоа ве повикуваме заеднички да продолжиме да одиме напред, по патот што го градиме со доверба, по патот на сигурна иднина за Македонија. Да покажеме дека има разлика меѓу реалните наспроти лажните ветувања. Да покажеме дека знаеме да направиме разлика помеѓу луѓето што работат и оставаат дела зад себе, од луѓето што нудат само празни зборови. Да покажеме дека има разлика од оние што се борат за државните интереси и оние што во однос на овие прашања го менуваат ставот секој ден. Вашата доверба ќе е таа што ќе ни даде енергија и мотив заеднички да продолжиме да градиме сигурна иднина. Вашиот глас е тој што одлучува дали ќе живееме во Македонија што оди напред или ќе живееме во Македонија што стагнира. Вашиот глас е тој што ја прави разликата во каква Македонија ќе живееме утре. Има разлика. Ти знаеш да препознаеш. Заокружи број 5.